Започна пролетното разубавување на централното градско подрачје во градот Делчево. Оделението за уредување на паркови и зеленило од јавното комунално предпријатие Брегалница со пролетни цвекиња и украсни камења во боја ги уредува јавните зелени површини. Новитет годинава, како што информираат од оделението, се комбинацијата од украсни камења и цвекиња, што и дава посебен белек на јавната зелена површина, а исто така се користи и стара пластична маса во боја, со која се направени разни фигури и во кои се засадени пролетни цвекиња. Најчесто употребувани цвекиња оваа сезона се љубичицата, попадичките, игличките, газенијата и ружите, истакна од јавното комунално предпријатие Брегалница. Такви нови украсни орнаменти и деновиве добија двата зелени триаголника на булеварот пред основното општинско училиште Свети Климент Охридски и површината околу споменикот на Гоце Делчев. Целиот комплекс пред Стопанска банка исто така беше засаден со пролетни цвекиња и украсен со разни форми од камења во боја. Нови форми од украсна пластична маса и засадени со цвекиња се поставени и на триаголникот пред паркот, кај спомен домот Асном. А боксовите пред трговскиот комплекс Пела се обоени во различни бои и исто така засадени со пролетни украсни цвекиња. Од јавното комунално предпријатие Брегалница упатуваат апел кон сите граѓани да не се уништуваат уредените јавни површини, туку да се чуваат за градот да не биде убав и уреден, а пред се да не се прави штета и да не се крадат ново засадените цвекиња и зим зелени дрвца.